Добар ден, добре дојавте на втората пресконференција во рамките на Интернационалниот фестивал на филмската камера браќа Манаки. Драго ми е што повторно сме во голем број и како Јана, јас ке ве поканам, имаме 4 гости на денешнава пресконференција. Прво ќе бидеме јас и Паоло Карнера, потоа Марија Апчевска, селекторката на програмата за кратки филмови, ќе биде со директорот на фотографија Виктор Маес, Кумјана Новакова од документарната програма ќе има гостинка Драгана Јовановиќ и Благој Куновски Доре ќе го води разговорот со Елен Лотман. Значи ќе почнеме со кинематограферот Паоло Карнера. Вчера го гледавме филмот Носталгија, дел од овогодинешната селекција Камера 300, италијанско-француски филм, филм со една вечна тема, секогаш благодарна и податлива за убави дела. Веројатно на сите вам ви е познат Once Upon a Time in America на Серджо Леоне. Пред дождот е слична тема, Before the Rain. Така да ете, наоѓав јас многу сличности дека го гледав овој филм, но еве ќе започнеме со господин Карнера, ќе го запрашам базирано на она што вчера тој го кажа на најавата, рече дека многу сакал, многу бил среќен што работел во Неапол и може еве да побарам од него малку повеќе да ни објасни зошто толку тој Неапол е толку прекрасен за снимање, дури и кога прикажува вакви населби каква што е прикажана во овој филм, кој што се како да е застанало времето, кај нив 50 на години се скоро исти, иако има значи во филмот сцени кои што прикажуваат што се случило пред 50 години, значи може би немало потреба за интервенција, бидејќи се уште се очувани на истиот начин како што биле тогаш. Okay, so I'll try to explain in my not perfect English my feeling about this amazing town. I think you all know that Italy is a pretty complicated country with beautiful towns and a lot of contradiction. I've been shooting for many months in Naples a TV series called Gomorrah, and I knew Naples before, but with that TV series I had the chance, I had the opportunity of knowing the very popular suburb around Naples, the real suburb in which drug dealers works, and it was tough. It was hard. From you have to translate from for several point of view. Значи, ми беше навистина задоволство да снимам во Неапол. Како што знаете, Италија е една многу комплексна земја со навистина прекрасни, чудесни градови, но истовремено тие градови имаат и многу контрадикторности, содржат многу контрадикции. И јас најдобро се запознав со Неапол кога снимав една ТВ серија таму, која што се вика Камора, се извинувам, Камора. И во текот на си претходно не бев толку запознаен со градот, меѓутоа снимајќи ја таа серија навистина добро се запознав со токму со она предградие каде што се движат дилерите на друга. Видовме како навистина изгледа тоа и ми беше многу интересно од неколку гледни точки. So I shot these 2 seasons, the first 2 seasons of this TV series was very difficult because we choose to shoot in the real place. And then after a while, I went back, I did some other jobs,
in Italy, also outside. And a very well-known director in Italy, Mario Martone, asked me to shoot with him Nostalgia. And I start prepping with him, walking. Nostalgia, in fact, is a road movie by feet. It's a deep dive inside a particular quarter of the center of Napoli, which is called La Sanità. And we really walked for many days, discovering that part of the town, knowing that we had to try to find the size of our main character, Felice Lasco, who is a young, in the story, if you saw the film, I'm sure that you saw it. It's he came back to his town after 40 years. He left when he was really young, and he rediscovered his place, his native house, and re-meet his mother. So we had both, me and the director, to try to find a way. He's from Naples. He's native, Mario Martone. I'm not. I'm from Venice, so from the northern Italy. But we had to find that particular way of seeing with his eyes, with a bit of suspense too, because as you know, the story has a dramatic end. So walking was the best way, and just talking, like always before start shooting, is the best way. Кога ја снимав таа серија, за која што претходно ја спомнав, Камора, ги снимив првите 2 сезони и ги снимавме на вистински локации. Избравме да снимаме на конкретните вистински локации и тој процес на вистина беше многу тежок. Меѓутоа, мене ми помогна да се запознам со контекстот и состојбата во Неапол. Понатаму работев нешто надвор од Италија, снимав на друго место и во самата земја и потоа ми пристапи еден доста познат, многу познат режисер во Италија, Марио Мартоне, и тој побара од мене да работиме заедно, да го снимам неговиот филм Носталгија. И додека се работеше на подготовката за снимање, самиот филм представува едно во филмот станува збор за патување и всушност е едно длабоко навлегување, длабоко нурнување во еден конкретен кварт од центарот на Неапол, кој што се вика Ла Санитà. Ла Санитà. И во тоа е местото каде што се одвива се. И сега начинот на кој што ние се подготвувавме беше шетајки. Шетавме постојано низ тој кварт, разгледувавме што има таму, се обидувавме да го погледнеме тој кварт низ очите на главниот лик, затоа што главниот лик се враќа во своето родно место по 40 години. Тоа родно место го напуштил кога бил многу млад и сега по 40 години повторно се враќа и на некој начин одново го открива својот роден крај и сакавме да го прикажеме сето тоа преку неговите очи. И всушност ја открива и одново ја запознава и својата мајка тој во тој процес. Ако сте го гледале филмот, верувам го гледавте, знаете дека станува збор за една трагична приказна и тој лик всушност се обидува да го открие градот и да го најде повторно своето место во него. So just the last thing, this quarter of Naples is a mixture between very old ancient palace, very rich, and very poor. And it's really beautiful, and also with a lot of nature everywhere, trees, gardens, because it's go from really close to the seaside up to the hill. And it's full right now of really nice people, really popular. It's a really popular suburb, full of
people coming from Africa, from Northern Africa, from India, coming for working to Italy. And it's a mixture between criminality also is there. Drug dealers also are there. And in the center, in the heart of this quarter, there is a church. The priest that is in the film is a real person, Don Antonio Loffredo, who fought to help the young boys and girls to save themselves from the streets. And the catacomb that you see in the movie, that's amazing place, this amazing place, very old, very ancient. They open with the work of the young girl and the boys, that place, and now it's a part of a very amazing museum. It was full of dirt. It's their job. And they're doing a really great thing there. So Naples is that. How do you say? It's a nest of contradiction between really deep beauty and terrible things. And this makes something really powerful. So it's a beautiful place to shoot a movie, because real life is there. И уште оно што би сакал да го кажам, да дополнам за овој кварт, за кој што станува збор за Ласанита. Тој представува една мешавина од големо богатство, прекрасни палати и екстремна сиромаштија. Значи е многу контрадикторен. Од друга страна има и многу природа таму, затоа што има прекрасни дрвја, прекрасно зеленило, затоа што се протега од голема близина до морето, значи е многу близко до морето, па се искачува право по рид и поради тоа е природата многу убава. И сега, истовремено луѓето што живеат таму се многу интересни, многу добри. Тоа е дом и на голем број од мигранти, доселеници кои што доаѓаат од Африка, Северна Африка и од Индија, кои што доаѓаат во Италија да најдат работа. Исто така се сконцентрирани и многу криминалци, познато е и по тоа што има криминал, многу голем број на дилери на дрога. И ликот што го видовте во филмот, ликот на свештеникот Дон Антонио Лофредо, е вистински лик. Тој работи таму и се труди да ги одврати младите момчиња и девојчиња, да ги тргне од улиците, да им даде поинаква смисла на животот. И катакомбите што се прикажани во филмот, всушност сега се отворени и се дел од прекрасен музеј токму со работата на тие деца. Тие работат за да ги исчистија, беа многу валкани, запуштени тие катакомби, меѓутоа децата ги исчистија и сега станаа дел од музејскиот комплекс. Понатаму, како што може да видите од ова што досега го кажав, Неапол е еден град на контрадикции, на длабоки контрадикции, на огромно богатство, длабока убавина, истовремено на ужасни работи што се случуваат таму, и тоа возможува да се снимаат многу мокни приказни за овој град и да се прават добри филмови. Фала. Ќе поставам уште едно-две прашања, па потоа еве и ако имате и вие нешто да додадете, да прашате. Мене ме интересира, со режисерот спомна Паоло дека контактот бил благодарение на искуството од снимање 2 сезони на серијата Гамора, а кога се сретна прв пат, кога поразговара за сценариото, за идејата за приказната, ме интересира што побара режисерот од вас, кои аспекти од во самата фотографија повеќе да ги нагласите за да го добиете она што е и денес, но и она што се случило пред 40 години. Например, приметив дека сцените снимени пред 40 години имаат некоја така патина како што се приметува на ние стари фотографии од Полароид посебно. Така да, дали беше и тоа едно од барањата на режисерот или вие тоа го сакавте да го постигнете? So as I
told you before, well, we talk a lot walking. That was our meeting. And we both discovered, I mean, the script was there, the script came from a novel. Yeah, very famous film. And we both had the feeling that we had to try to be the character with the camera, really feeling his emotion. And so every sequence is, we thought to see that sequence from his point of view. That's from, so every location in which we arrived to shoot, we tried to get, I tried to get mainly, the right atmosphere, to feel what it was our idea of the sequence in the script, and also to feel which could be, in my opinion, the emotion of the main character. It's a road movie by walking. He rediscovers, so we have always to see with his eyes. And about the flashbacks, it was my idea. I mean, I thought, I always remember in Paris, Texas, by Wim Wenders, there are some beautiful Super 8 movies that I didn't stand to see of his family. Yes. And I remember when I saw that movie, I was really moved of those sequences, just for the images. So I thought in those flashbacks that it could be beautiful to shoot on Super 8. So we didn't shoot on Super 8, we shoot on digital, but we try to manage to use the digital, changing the frame ratio in this almost square frame ratio from the anamorphic ratio, and also changing the color palette of the movie with this kind of how you say, colorful, but at the same time with the patina of the magenta that you have when the picture are fading out. So that was mainly my idea. I showed to Mario Martone some tests. He loved them, so we shot like that. Како се слушаме? Вклучена сум, да. Како што ви објаснив, ние овој филм го замисливме како би изгледал, шетајќи и разговарајќи со режисерот. Шетавме низ улиците на Неапол, низ местата, си ги посетувавме сите локации и бидејќи ова е филм за патување, за враќање дома, сакавме да видиме секоја локација како би изгледала низ очите на главниот лик и каква би била неговата емоционална состојба додека ги гледа тие места, како би се чувствувал тој емоционално. И на тој начин некако ги смисливме сите секвенции. Камерата всушност во филмот ги заменува очите на самиот главен лик. Понатаму, околу, сакавме да ја доловиме вистинската атмосфера на овој човек што се враќа од друго место и како би можел тој да се чувствува во тој момент. Околу сцените кои што се на враќање во минатото, кои што се одвиваат 40 години претходно, јас се сеќавам дека сакав да ги снимам на Супер Рей. Се сеќавам кога го гледам филмот Парис, Тексас, во него исто така има сеќавање на минатото, на сцени од семејството, кои што се снимани на Супер Рей, така? Супер Рей. И тие навистина длабоко ме трогнаа, односно најмногу ме трогна како визуелно изгледаат тие. И сакав да го повторам тоа. Сакав да снимаме на Супер Рей, меѓутоа не беше возможно, ги снимивме дигитално на тој начин што го сменивме с размерот на кадрот, за да дадеме да се направи диференцијација. Секако ова беа предлозите што јас му ги дадов на режисерот. Се смени палетата на бои и се снимаше анаморфно.
Палетата на бои ја направивме да биде малку поинаква, малку поизбледена со користење на нијанси на циклама за да изгледа како избледена фотографија. И потоа направив неколку тестови, му ги покажав на режисерот, него навистина многу му се допадна и ги снимивме на тој начин. И секако мислам дека е неизбежно вако и вам ви остави најголем впечаток таа сцена кога синот ја капе, ја бања во када мајката, нешто што кога тој ја напуштил, кога избегал од Неапол, веројатно скоро било тоа кога таа него го капела, а сега има една обратна ситуација и навистина е и трогателна, но и малку незгодна, како да кажам, ми прави едно незгодно чувство и би сакал од Паоло да слушнам малку повеќе детали како се снимаше, бидејќи и главната актерка навистина го доловува тоа чувство на незинот срам од тоа дека е искапен од синот. Нели прилично е детална таа сцена и се гледат сите работи. И баш би сакал, еве, вака, како анекдотски малку да ни каже како беше тоа снимање, како реагираше актерката. The mother reacted, the actor of the character of the mother reacted, and so on. To tell us something more. Well, of course, it's a really touching sequence for. It was a really touching sequence for us to shoot too. For that sequence, we were really a small crew. The actress who played the mother was so open. She knew that she had to act naked. She's right now more than 80, maybe 82 years old. And then there are several things that cross together in that sequence. Also, at the beginning, how her son washed himself with an Islamic rite, saying thanks God to Allah. It's also this is really touching. So it means in few things how living for many years in Egypt, in Northern Africa, he really deeply changed his cultural route, also from a religious point of view. And then I think everybody of us should in that sequence Mario Martone first of all, and the actor who played Felice Lasco, Pierfrancesco Favino. I think we thought to our mothers. I was shooting thinking to my old mother who died a few years ago. And this kind of personal touch that you can have with the naked body of your old mother is something that really, it's difficult to have. You take care of her like a baby. It's really coming back, reversing the role. I mean, you touch your old parent, your old mother, like feeling and thinking the way in which she touched you when you were a baby. I think we all were really moved and shooting that sequence, and I think that's the reason, because everybody is moved when you see that sequence, because we transfer in some way our personal emotion to the screen.
Да, во право сте, тоа навистина беше една многу трогателна филмска секвенца, многу длабоко емоционално ја доживеавме. Всушност и изгледа трогателно и на платното, меѓутоа беше многу трогателно и кога ја снимавме зад камерата. Бевме многу мала екипа за таа сцена и самата актерка која што ја го игра ликот на мајката беше многу отворена, не и знаеше уште од сам почеток дека ќе има таква сцена во која што таа ќе биде целосно соблечена. И за неја не представуваше тоа проблем, иако има речиси 82 години е навистина стара актерка. А од друга страна, додека ја снимавме, во таа сцена се пресекуваат неколку работи. Првото е тоа што нели ритуалот на миење почнува со тоа што самиот син си ги мие рацете и при тоа се моли на неговиот Бог во согласно со неговата муслиманскиот ритуал, во согласно со неговата религија, што покажува дека тој поминувајќи 40 години во Египет, во Северна Африка, веќе целосно се втопил во таа култура и целосно ја презел таа вера. И понатаму истата сцена продолжува со тој ритуал на миење, продолжува со миењето на мајката, каде верувам дека сите што ја снимавме таа сцена, гледајќи ја, снимајќи ја, гледајќи го она што се одвиваше пред нас, помислувавме на сопствената мајка, затоа што на некој начин се затвора некој круг, улогите се сменати. Тој ја мие својата мајка како да е таа затоа што е стара и немокна, како да е таа бебе. И сите се потсетивме на нашите стари мајки, јас на мојата сопствена која што имаше починато пред неколку години, верувам и самиот актер кој што ја толкува главната улога Франческо Фабино помисли на својата мајка, самиот режисер мислеше на својата мајка и причината зашто толку сите се длабоко ги трогнува е затоа што на некаков начин сите емоционално и лично се поврзуваат со таа сцена преку своето лично искуство како родителство или пак како бидување на нечие дете. Фала. Па сега ќе ве веднаш имаме микрофон, ќе ви дадеме. Прво господин Душко Димитровски ќе Questions from the audience? So first, Mr. Duško Dimitrovski will ask a question. Izvinjavam se što srpsko-hrvatski govorim. Hoću da vas pitam, po meni je najveća vrijednost ovoga filma, jedna od najvećih vrijednosti je uloga, glavna uloga, tumač glavne uloge. I recite mi, kako ste vi sa njim sarađivali kao snimatelj? Слушам, се извинувам, не можам. Јас слушам, јас ќе ти кажам, значи најдобрата работа во филмот е улогата на главната, на Пиер Франческо Павино. Francesco Fabio's role, that's the biggest asset in the film. И како се работувал Паоло со него. Продолжите, слободно продолжите. Да, само слабо се слушаш, слабо се чуе. Ja, to sam želio da kažem, jer mislim, koliko ja znam, da je taj glumac izuzetno popularan i zaista, ali ova uloga koja možda ono što sam ja od njega do sada vidio, čini mi se da je najbolja do sada. I obično se to pita reditelja kako sarađuje, ja pitam, i snimatelj mora da sarađuje sa glumcem. Kako su tekli utisak o njemu kao glumcu i kao ličnosti? How did your collaboration with him go? I totally agreed with you. I think it's one of the best performances that he did in his career. He's a really good actor. And I shot, I think, 4 movies with him, and we became close friends. And Pier Francesco studied Arab for being Felice Lasco, and because he wanted to speak in Arab like he does in the movie with his own voice without being doubled, but also with the correct Arab. And then also he learned to move in some way with some small movement like a North African, Middle Eastern person. If you see the sequence of the funeral, the way in which he mourned, which is
like, I don't know, swinging movement, which is not exactly what we do. I think it's something that maybe it's traditional in those countries. So also the accent that he still has when he speaks in Italian. It's not the accent of an Italian with a Napolitan, little by little he starts speaking in dialect, Napolitan dialect, refounding his original language, but at the beginning has a strong North African accent. So yes, it was really good. Да, целосно се согласувам со вас. Ова му е една од најдобрите улоги. Јас со него сум снимал со актерот Франческо. Пиер Франческо. Пиер Франческо сум снимил 4 филма и веќе станавме многу блиски пријатели. И тој навистина добро се подготвуваше за оваа улога. Дури научи арапски, за да може сцените во кои што зборува тој на арапски лично да ги снеми, да не бидат насинхронизирани. И истовремено се обидуваше и начинот на кој што се движи да го прилагоди на таа северноафриканска култура, може да се види во сцената каде што на погребот, каде што тагува, тој тагува нишајки се, што мислам дека не е типично за овие религии, туку е преземено од начинот на кој што движењата што ги прави се преземено од муслиманските северноафриканските култури. Понатаму истовремено го научи и акцентот, научи да зборува италијански со северноафрикански акцент и на почетокот кога неговиот лик Феличе Ласко само што е вратен од Египет, зборува со многу поистакнат и посилен акцент, арапски акцент, и постепено веќе низ текот на филмот почнува да се враќа на својот изворен неаполски акцент, да зборува италијански со неаполски акцент. Hvala. Vesna, повелете. Само микрофонот, почекајте. Во голем дел од филмот камерата делува многу документаристички. За вас како во сите сцени, особено во Неапол, за вас како кинематографер, каде е границата помеѓу, каде беше границата помеѓу тој документаристички пристап и филмувано уметничко дело? Значи во сцените низ улиците кога возат мотори, особено во црквата кога има многу луѓе. Каде е границата за вас, како се справивте со тој момент? Благодарам. Between the documentary way of shooting and the more artistic cinematography. Well, I personally don't think that the documentary part of the movie, like so-called documentary, is less artistic than the other part. It's I mean, we try to mix together, but his point of view, walking, has this kind of documentary feeling with a handheld camera. So we are his eyes, and we walk with his feet and his way of walking. So the camera moves in some way like him. Then when we are the audience, we are the director, we see what happens. We have some kind of more static and formal way of framing. And this is about the difference between the two parts. Then everything is lighted. Every interior has artificial light. But I try to make this presence of the artificial lights less sensible as possible. That I wanted you feel everything real. I think, from my point of view, scouting is the way of seeing the beauty of the places in which we will shoot the movie. Stealing this beauty sometimes is not there in the moment in which we shoot the movie. It's a way of reproducing it. So I take picture during the scouting a lot. Sometimes of the room
not exactly the room in which we will shoot, but the room which is just on the side, because the light is much beautiful there. And then I try to reproduce, or in a simple way, I try to get in my memory that kind of atmosphere, and I try to reproduce it when we shoot the movie. Па јас не би рекол дека сцените што се снимени, секвенците што се снимени со тој таков документаристички пристап се помалку уметнички. Сметам дека се еднакво уметнички и двата пристапи во снимањето, со тоа што успеавме да го одоловиме тој начин документаристичката фотографија шетајки и разговарајки, затоа што кога се движи тој, кога гледа наоколу, тоа е снимено со камера од рака, всушност сакаме да прикажеме што гледа, да гледаме ние низ неговите очи. Во тие моменти камерата се очите на и движењата на главниот протагонист. А од друга страна, кога камерата е од страна на публиката, кога гледаме што се случува со широки кадри, тогаш имаме постатична камера и поформално кадрирање. На тој начин работевме во однос на осветлувањето. Исто така во сите интериери е користено вештачко осветлување, меѓутоа се обидов да го направам колку што е можно посуптилно и помалку наметливо, односно се потрудив воопшто да не може да се осети тоа вештачко осветлување и сцените да изгледаат колку што е можно пореално. Тоа го направив на тој начин што за време на скаутинг, односно за време на барањето локации и избирањето локации за филмот, се потрудивме да најдеме сцени, да ги сликам, да направам многу фотографии од тие места и да видам како изгледаат кога е најубаво светлото. Па дури и кога ако снимаме, ако не е толку убаво светлото или ако не изгледа толку убаво таа локација, да имам врз што да се потпрем за да можам да ја рекреирам, да ја најдам таа претходна убавина. Некогаш дури ги сликав другите простори, не она во која што би снимале, туку тие од страна од каде што доаѓа светлото, за да можам колку што можам повеќе да го изимитирам на некој начин реалното, вистинското светло. Сето тоа исто така го правев на тој начин што се потпрев на сопствената меморија, начинот на кој што знам дека убави простори биле осветлени и се обидов да ги на тој начин да ги осветлам и самите сцени. Уште едно прашање само ќе ве замолам, Тони Цицовски. Се вели за Неапол дека е онаа позната изрека види го Неапол и умри, во случајов се потврди, него многу малку во филмот го има морето. Освен онаа сцена кога младите момчиња влегуваат во морето како некој символ за можноста за некое ослободување. Потоа се друго се враќа клаустрофобично во центарот и во тоа мало каде што нештата се случуваат. Дали е намерно толку отсутно морето во приказната? Фала. No, the Sanità is a quarter that is not so close to the seaside. It's just some kind of enclave, and it's very difficult to see the sea from that part of Naples. Only when you go really high, at the end of the hill, going to the royal palace, the ancient royal palace of the Bourbon king, you can see the sea. So there is just only one sequence in which you can see the sea from the La Sanità, and then there is a flashback in which, when they are young, they go to the sea, but they have to take the motorcycle, going outside with the motorway, and then they arrive to the sea, because it's a special part of Naples. You don't feel the sea from there. Naples is on the seaside. The sea is very important for Naples, but not for the Sanità. Самиот кварт каде што се снимаше филмот La Sanità е како еден вид на енклава, затворена, и од таму речиси воопшто и нема пристап до морето, не се ни гледа морето, него ни чувствувате на некаков начин, треба да се качете највисоко на самиот врв на ридот кај кралската палата за да може да го видите, и затоа е прикажано само еднаш. Од друга страна, и иако е морето важно, во оваа приказна, во овој дел не играше некоја голема улога и тие го гледаат само еднаш кога специјално одат со мотори по автопатот за да стигнат до морето. Ви благодарам на сите. Ете, ќе се надоврзам и на она што го кажа Тони, Наполи, Неапол,
Секогаш е убав за снимање, дури и кога го нема морето. Лани го гледавме Hand of God. Се надевам и следната година ќе имаме некој филм од Наполи. Во среда имам уште еден филм од Италија, Химера. Тој е сниман во Тоскана, ама повторно ви ветувам убави пейзажи. But once again, it will be stunning visually, and I invite you to come see that one. Благодарам Пауло Thank you. и се надевам дека жирито исто така ќе има убави импресии како и ние. We will be as impressed by your film as we are. Oh, thank you. Thank you for inviting me to the festival. Pleasure. It was really a pleasure with all these amazing cinematographers that I see in the picture that have been here by me. They are masters. They are masters. Благодарам, како сте нам е чест. Oh, of course. You're welcome. I'll see you around. Земе ги тие тргни ги прво, за да не се збуниме. Оти ќе станам нови. Оди, да, јас си останам. Ќе ти донесам уште една чашка. Добар ден на сите, добро утро. Што ми рече, чекај. Веројатно за технички ја снимаат, за нешто да се they're shooting probably, they're recording. Not shooting. And they need to reset something. Do that, and it's amazing. I'm like amazed how you do it, like the live translation, and then like listening, writing the notes, and then reading. It's amazing. Thank you. I have a lot of experience, but Yeah. I prefer, it's difficult for me. I prefer to have a booth there and to Yeah, go yeah, simultaneously. yeah. So much better for me. Yeah, because if you have to go like back into the past, like this long dialogue, sometimes quite complex. Ми кажаа да почекаме. And he was mentioning anamorphic and things that Yeah. I'm not very sure about. You know, I don't know what to do exactly this, so I just repeat. Добро, спремни сме. Like, Јас ќе се обидам да бидам кратка, бидејќи имаме се уште гости од другите програми. Ми е чест и задоволство што со нас денес е Виктор Маес, кинематограферот на краткиот филм Солзите на нештата во режија на Кейт Воет, кој што го погледнавме вчера во 19 часот. Виктор, филмот што го погледнавме третира една разделба, односно едно распаѓање на една врска помеѓу двајца луѓе и практично е без диалог, скоро без диалог со наратор. Меѓутоа секогаш е тоа некој предизвик кога актерите во кадарот не зборуваат, вниманието на гледачот е слободно да отшета и да ги забележи најмалите и најситните детали. Па ме интересира каков беше најпрвичниот концепт помеѓу тебе и Кейт кога го прочита ти сценариот. So that's a fabulous question. Thank you for asking that. So I also am a writer-director myself, and I studied film directing. So sometimes I have maybe a slightly different approach. But when we were speaking initially, we knew that it was really about this relationship between two people that really grinds to a halt. And the feeling that we were talking about is this idea of immobility, this really like stillness. And I think if you look at like audiovisual storytelling in the recent years, there's a tendency to go to closer framings, quicker edits. And we really try to go away into a different direction and find compositions, a rhythm, and a style of mise en scène that really envelops that stillness. So when it came to like dialogue, the same thing kind of happened, since you have these two people, Jakub Kotinski, the actor, he's speaking Polish, and Lidia Njova, she's speaking Bulgarian.
and together as a couple they have a common language, which is French. And in Belgium that's quite common. You know, we have different languages, so we also have our own language, our native language, and our communal language. And that played a big role into the whole piece as well, besides the framing and the editing, basically. Ви благодарам пред се, отлично прашање. Бидејќи јас е самиот она што моето потекло, образовно потекло, јас сум режисер, сценарист и можеби имав малку поинаков пристап, меѓутоа од самиот почеток кога почнавме да разговараме со Кейт, го прочитавме сценариото, во филмот станува збор за врска што пропаѓа, што се распаѓа, што запрела и заради тоа главно ни беше тоа чувство на здрвеност, на мир, на на стаписаност. И знаеме дека во последниве години аудиовизуелниот стил на раскажување е доста поинаков. Се применуваат поинакви начини на кадрирање и многу побрзи резови во монтажата. Меѓутоа, нашата цел беше сосем обратна. Сакавме со композицијата, со кадрирањето да го прикажеме тоа чувство на заглавеност, на здрвеност, момент кога едноставно не знаете како ќе продолжите, нешто завршува. И однос на диалогот, беше доста интересен филмот по тоа што главната актерка, главниот лик зборува на бугарски, женски, главниот машки лик зборува полски, е пољак и нивниот заеднички јазик е француски. И тоа е ситуација што е доста честа во Белгија. Имаме и наш јазик, така што различните јазици се доста чести и се обидовме и покрај тие различни јазици да прикажеме еден вид на многу, да го прикажеме тоа општо чувство на здрвеност, на стаписаност. Сега ќе скокнам едно прашање, па ќе се вратам назад, бидејќи веќе го спомена диалогот, односно нараторот кој што е помеѓу двајцата актери на полски и на бугарски. Ова е можеби повеќе прашање за режисерката, меѓутоа дали беше тоа од старт во самото сценарио планирано така или само беше планирано да тие зборуваат различни јазици, па потоа низ процесот на кастинг ги најдовте нив, и дали всушност актерите кои што ги гледаме во кадар се и нивните гласови, дали се тоа навистина нивните гласови? The voices that we hear are the voices of the actors themselves. Also a really good question. So we knew that we wanted to work with these different languages from the very beginning. And then when we casted, Lydia was already involved quite early on, and then Jakub came later on. We tried a version, actually, where it was in English or in French, but there is something that is sometimes lost when speaking in your own language. Like, you can imagine, like, if you have an author writing, you know, a book, and then you translate it, there is always something that is lost. And I think we have a tendency to think and feel sometimes in our own languages. There are also specific words or feelings that only exist in certain languages. So, for instance, the Sehnsucht, you know, in German, for instance, there's not really a direct translation for this word. So, when they're really going back into their own personal experience of what happened in the past and what has happened during this relationship, this, you know, grinding down of this communication between the two, we felt it was important to use their own languages to further distance the two from each other. And it felt a lot more natural and honest because it felt like they were more putting something more personal into the story from their own experience. Уште еднаш многу добро прашање. Значи, да, од самиот почеток знаевме дека ќе бидат различни јазици, меѓутоа не знаевме кој, знаевме дека сакаме да работиме на различни јазици, имаше различни верзии. Lydia was the main character, the actor who was playing the main character. Беше вклучена во во проектот уште од речиси сам почеток и имавме верзии во кои што се обидовме тие да разговараат на француски и на англиски, да зборуваат, на француски и на англиски, меѓутоа секогаш нешто фалеше затоа што ми се чини дека најдлабоките чувства имаме тенденција да ги кажуваме само на нашиот сопствен јазик и дека исто така има некои зборови концепти кои што и не се преводливи, кои секогаш кога се преведуваат нешто останува изгубено во преводот. Ке искористам пример со еден збор од германски, што јас како преведувач не го познавам, кој што е непреводлив на други јазици.
И мислевме дека личното искуство најлесно ќе може да се прикаже преку сопствените јазици, а исто време и тоа намалување и осипување, губење на комуникацијата помеѓу двата лика ќе се покаже најдобро кога секој го зборува сопствениот јазик, а не успеваат да искомуницираат. И на тој начин ќе се прикаже дистанцата помеѓу нив. За на тој да биде се колку што е можно поприродно и поискрено. Сега ќе се вратам на прашањето што го планирав предходно. Во однос повторно на камерата, веќе спомена дека се обидовте да го доловите статичноста на врската, односно моментот кога врската застанала и стои во место, и согласно на тоа камерата исто така статична. Некаде имам прочитано, не можам да се сетам каде, од некој од големите мастери на кинематографијата, дека за директорот на фотографија е многу полесно да се скрие зад камера во движење, а кога камерата е статична, тогаш неговиот занает и она што е неговиот предизвик е многу јасно воочливо за публиката. Дали е тоа нешто што и ти го чувствуваш така, и кадрите кои што ги видовме, кои што се статични, дел од нив се навистина инспиративно направени, како да гледаме некоја класична слика, и ме интересираше дали имавте некои инспирации од класично сликарство. Мене дури некои ме подсетија на делата на Дейвид Линч или делата на Вон Кар-вај. Од каде црпевте инспирација? Дали имавте некои референтни точки? What were your references? Where did you draw your inspiration from? So we have a wide range of taste in film, I'd definitely say, but I think I'd like to, when we look at something like a painting, to also kind of draw the personal experience of seeing something, or like an installation. I think film and art and media has to be kind of approached in the same way, from this feeling of empathy, of seeing something, and then there's like this feeling and a connection with the director or the creator, and we are very much inspired by, I think, Wong Kar-wai is definitely a master, of course, and then Andrei Tarkovsky, and many others who have, like, in the past, where these tableaus were much more commonplace, and where today I think we are sometimes shying away a little bit from those kind of experiences, from those tableaus, where you get a lot more context as well. Because in the film itself, the house where this couple lives plays an important role. Every address we live at has like personal stories attached to them. And if you are in a couple, in a relationship for many years, and you share this common place, it becomes part of this relationship. All of the objects within tell a story of you two. So for that reason, we couldn't like shy away from showing this place, because it adds to the feeling of what might be lost. It's not just like the faces of the people, it's everything. It's like your tiny universe that's private, that's really yours, that's unique, that's at the risk of completely disappearing. Да, доста во текот на филмот доста се подпиравме и се обидовме тоа чувство да го направиме на гледање слика, затоа што верувам дека секогаш кога пристапуваме на некое уметничко дело, неопходно е за да се поврземе за убаво да го доживееме, да појдеме од себе, односно некој чувство на внатрешна емпатија и идентификација некаква со самиот креатор, со оној што го создал. И мислам дека секако дека да, референтните точки би биле Вон Кар-вај, кој што е навистина извонреден, понатаму можеби Андреј Тарковски, и самите платна што порано беа многу почесто користени како уметничка форма, а кои што во последниве години веќе не се толку актуелни, мислевме дека би биле добри затоа што даваат многу добар контекст. И затоа во самиот филм куќата каде што живеат тие игра многу голема улога. Таа куќа станува кога живеете на некоја адреса, таа адреса станува обременета со вашите лични спомени, не е само место, туку е еден личен мал универзум кој што станува дел од врската и кој што ви е познат само вас, и со самото престанување на врската престанува и тој да постои. Манаки е
може да се пофали со тоа што младите кинематографери кои доаѓале во кратката компетиција потоа се враќаат и со играни филмови или со нови кратки филмови повторно тука, и тоа е традиција која што со задоволство ја негуваме. И би сакала да го прашам Виктор што е следно за него, дали има нов проект и на што работи во иднина. Projects, what are you working on? Apologies. There's always projects that are finishing, and currently there's a absolutely, in my opinion, stunning documentary that's touring that I shot, a short documentary by Aylin Gökmen. She's a Swiss-Turkish filmmaker, and the film is called Ever Since I Have Been Flying. It just had its premiere in Locarno, Locarno, and yes. at TIFF and at Camden Film Festival. And it's been a pleasure to be selected here. So I'm gonna like push her to send it to this festival as well at some point. And then me and Kata are obviously working together on an immersive piece, which is like a completely different like ballpark of kind of way of thinking, but it's really exciting. Like it's a completely new industry. And then there's always rumors of projects of like, you know, features and those kind of things. So I'm really looking forward to seeing what's next, but it's, you know, it's always changing, and we'll see what happens. Проектот кој што го спремате со Кейт беше дел од овогодишното биенале во Венеција. VR проектот беше дел од некој од програмите за развој на Венеција за immersive VR. Was part of the Biennale, Biennale Venezia. in Venice, the VR project. It was part of immersive art. Yes, so it was selected for the production bridge of the Venice Biennale Film Festival, where basically we were finding like the final partners to go into production, but we have basically all our financing together. So next year we'll go into production, and I hope to give it like a premiere in 2025, but we'll see what happens. Значи, секогаш има проекти што се завршуваат, други се отпочнуваат и постојано е тоа во некаков таков флуиден, во некако флуидно движење. Пред кратко време завршив еден филм што го снимав со Айлин Готмен, која што е една извонредна режисерка, тоа е краток документарец, извонредна режисерка со шведско-турско потекло. Филмот се вика Откако прв пат летав, и имаше своја премиера на Локарно и фестивалот во Торонто, и тоа е одличен филм. Би сакал дури да ја замолам таа да аплицира за Манаки со тој документарец. Понатаму со ова иста режисерка работевме на едно дело од VR, virtual reality уметност, имерсивно, односно втопувачка уметност, која што представува сосем нова форма на уметност која што допрва ќе се развива, и Марија дополни дека тоа веќе било на Биенале. Па во последни фази на продукција се надеваме дека ќе биде готово во 2025 година, а има гласини за некои играни проекти, долгометражни, па ќе видиме што ќе биде. Дали имаме прашања од публиката? Do we have any questions? I would like to congratulate you on the visual poetry that you achieved with your film. I caught myself looking at it as if it was a ballet. And it was where dialogue was a surplus. It was not even necessary. I was just enjoying looking at it. Thank you so much. That's way too kind. Thank you so much. Благодарам. Подобро слушам без микрофон. Без, нели? Без. Извинете. Заради пренос. Добро, окей. Дали ви беше предизвик и колку беше комплицирано за вас како директор на фотографија, со оглед на тоа што добар дел од филмот речиси да нема диалог меѓу актерите, туку се нели преку читање на тие писма. Колку тоа беше предизвик за вас во снимањето? И технички како го реализиравте, во смисла, ете, кога жената чита, тој влегува и се обраќа, дали можеби користевте, некој ви го читаше текстот на страна, чисто како како работевте со режисерот по ова? In terms of freedom, because there is no dialogues, how did you know when he should enter? Was there Комплицирано someone кога нема директен диалог? the narrator so they would know the actual cue? That's a very good question. So we actually cut a few scenes with dialogue, which was for those scenes more like the impetus of the mise en scène and the timing. And then all of the text was already written, and we knew in the script, like, you know, at what point it would happen.
And I think it's more I've done a few projects on like analog film as well, low budget ones, where you always have to have this timing of, you know, how many takes can we do, how long can it be, and, you know, we had a script that was definitely helpful in that regard, that would sometimes like, you know, let us notify us about how long something was taking, and that maybe we had to like cut some corners. And then in the post-production, we did a lot of test screenings, which were extremely valuable. And we showed it at as many people as we could, and we prepared a long list of questions. And from that, we further refined the edit to make sure that certain points were more clear or certain information was left out because it was not adding as much value. So that gave us more leeway in the edits, because the first edits were, in our opinion, a bit too long, and we wanted to go a lot shorter. So the combination of having like the, you know, the data, the technical data of the experience of a viewer and how they experience the film helped a lot for the edit, but as well even for the color grading, because there were points where people had a different interpretation of a certain scene, where we went back into the color grading and made changes to see if we could alleviate certain feelings or certain questions that people had. So yeah, this kind of, let's call it like an iterative, you know, post-production process really helped us to refine this timing of these tableaus and then the mise en scène of the people and the dialogue or the voice-off that happens. Да, секако дека во текот на снимањето имаше, прво направивме неколку сцени во кои што имаше диалог, меѓутоа на крај решивме дека тие нема да се потребни и ги сековме, имавме некои насоки од прилика како би изгледало сето тоа за време на снимањето, со тоа што се водевме цело време по сценариото. Од друга страна, одредени сцени беа претходно сум снимал доста аналогно, каде што и тоа со ниски буџети на филмови, каде што однапред ви е определено колку пати може да снимите нешто и колку време мора да трае, и тука нема отстапување. И врз основа на тоа знаев како горе-долу да се снајдам. Понатаму нешто што многу ни помогна и она што го работевме во постпродукција, кога направивме во почетните форми, по првиот, откако ја направивме првата монтажа на филмот, направивме повеќе тест прикажувања пред различни членови од публиката, на кои што понатаму им поставувавме многу прашања и врз основа на нивните одговори, тоа како тие го почувствувале и доживеале филмот, потоа ние се враќавме во постпродукција и правевме дополнителни резови. Тоа влијаеше и на самите резови. Тоа доведе до тоа одредени сцени да бидат скратени, одредени работи да бидат исфрлени, а други работи да бидат понагласени. И не само што ни помогна тоа во монтажата, овие технички податоци за тоа луѓето како го доживеале филмот, ни помогна и во колор грейдингот, затоа што врз основа на нивните податоци потоа можевме да интервенираме во филмот и да се обидеме да им помогнеме да ја доживеат, да ја почувствуваат токму таа емоција кон која што ние се стремиме. Ни помогна и за мизансценот, а ни помогна и за овие платна статични сцени за кои што претходно стануваше збор. Благодарам многу на сите. Сега ќе продолжи драгата колешка Кумија од документарната програма со низината гостинка Драгана Јовановиќ. Thank you so much. За две. Oh, yeah, sorry. Не, да ги тргнеме тие, да не ги смешаме. Позади. Ги зборувате? Добро. Не.
Здраво и од мене. Денес пресот за документарна го отвараме со Драгана Јовановиќ, режисерка и кинематограферка на Сонот на Аурора, кој што вчера можевте да го гледате во Кино Манаки. Јас би почнала како и вчера на разговорот после проекцијата, прво со едно малку по-општо прашање околу концептот на филмот. Сонот на Аурора е филм кој што работи со соништа и соништата се на еден начин простор во кој што сите сме уметници. Овој пат сите овие различни соништа на многу различни протагонисти кои што имаат, споделуваат интимни делови од своите анксиозности, своите желби, своите на некој начин мината, споделуваат многу отворено, многу интересно. Така што моето прво прашање е, Драгана, како соништата на другите можат да станат филмски материјал и како се одлучи да работиш токму со тие протагонисти, токму со тие соништа, кои што на крај креираат една многу прецизна структура и многу детално разработена структура. It is a pleasure to have with us Dragana Jovanović, who is the director and cinematographer of the film Aurora's Dream, which was screened yesterday within the documentary program. And I would like to start, just like yesterday at the Q&A session after the screening, I would like to start with a more general question about the concept of the film. This film is a film that deals with dreams. And in our dreams, we are all artists in a way. So I would like to ask, and these are protagonists who share parts of their anxieties, parts of their past experiences, and speak very freely and openly about them. So my question to Dragana would be, how did you choose exactly these protagonists, and how did you choose exactly these types of dreams? Because in the end, this film makes for a very coherent whole. Well, I really wanted to explore the collective state of mind in the time of crisis, but by exploring the unconscious, because I consider it to be the most authentic aspect of our personalities, and it's something that we cannot control. Сакав навистина да ја истражам состојбата, колективната состојба за време на криза, затоа што колективната состојба на умот за време на криза, затоа што верувам дека истражувајќи го несвесното, затоа што сметам дека несвесното е најавтентичниот дел од нас кој што не можеме никако да го контролираме. And just to focus on the question regarding the casting, if I can. Yeah. I asked people to take part, and many of them remembered their dreams. They felt the need to share their dreams as well. The ones who felt intimidated would have a proposal of somebody they know. So basically, it's close friends of mine and maybe like friends of friends. And I decided that each one of these testimonials is important. And the challenge was how to organize this different material. But on the other hand, it was very fast. I mean, this conclusion that there were so many overlapping symbols and motives, even sometimes like complete plots. This is how I organized it. And Да се навратам на конкретното прашање околу кастингот, јас ги прашував луѓето дали би сакале да учествуваат во еден ваков обид и голем дел прифати. Оние што не прифаќаа, често предлагаа некој друг и во суштина на крај тоа се мои блиски луѓе и мои познајници кои што можев да ги запрашам за тоа. Она што беше понатаму предизвик е како се сними материјалот, како да се организира, меѓутоа многу набрзо стана јасно дека има многу повторливи символи, многу повторливи мотиви, па на одредени моменти дури и цели приказни
прикразни, цели заплети се повторуваа и на таков начин некако се заокружи оваа постапка. И следствено структурата на филмот произлегува од тие символи кои што се на некој начин повторуваат. Меѓутоа, она што е интересно е дека темите или блоковите околу кои што се структурира филмот ги пронаоѓаме и во митовите со кои што работиш, бидејќи филмот на некој начин се реферира и на многу значајни митови кои што ги пронаоѓаме во овој случај во класичното сликарство. Работиш со класично сликарство, користиш мотиви од најразлични периоди во сликарството, кои што некако визуелно после тоа ги пронаоѓаме во исповедите на протагонистите. Yes, the entire structure of the film is based on these repetitive symbols, and there are several building blocks of motives that the different stories are based on. But what is also important is that you very often refer to different myths in this film, which are very important. And the myths that you refer to most often come from classical paintings. They're the ones that you use as signposts, as guidelines in your film. So how did this come to be? Well, like from this complete history of art, what I've selected first was this archetype, the quest for vengeance, like quest for revenge, because in the prologue of the film, I refer to the fairy tale of the Sleeping Beauty, but I'm not dealing with what is generally perceived as the most important aspect, like sexuality, consent, and I was focused on this archetype of revenge and the 13th fairy who feels neglected, uninvited, and for this reason curses the little princess. And then I compared this force of a neglected fairy to the force of the neglected nature. That is, the earth is self-regulating, causing disasters that are taking many people lives away, and one such disaster is also the pandemic. I never named the pandemic, so I just work with these archetypes. And the other present motive are like sleeping bodies, the most present motive probably in the whole history of art, which is very, we can say interesting or pathological as well, yeah, because it's what is the attraction of the sleeping body, especially female? It's like the absent mind, the passive body. She can be whatever we want it to be, or he can be whatever. It's so this was something that I was very interested in, like observing people sleeping, not observing them but portraying them while they're sleeping, and comparing this to this fascination that is present since the world exists, basically. Sorry, I went. Па да, уште во самиот пролог на филмот има, упатувам, има референца кон заспаната убавица, меѓутоа не на оној типичен начин на кој што најчесто се толкува ова бајка, а тоа е низ призмата на заспаната сексуалност, потоа прашањето за согласност и така натаму. Туку навлегов преку приказната за заборавената вила. Односно, започнувам со архетипот на борбата, на барањето одмазда, затоа што со 13-тата вила е она што е непоканета, што се чувствува непокането, што се чувствува изоставено, и потоа навлегов во тоа посвесното чувство на изоставеност, на напуштеност, на она што е занемарено, и тоа го поврзувам на некој начин и со самата пандемија, иако никаде експлицитно не е спомната пандемијата. Значи, тоа е едниот мотив, а другиот мотив е, кој што често се појавува во филмот, се заспаните тела, што се предмет на класичната уметност од секогаш, на самата уметност од секогаш, што од една страна е интересно, од друга страна е малку и патолошки момент, затоа што особено кога станува збор за женски тела, од каде таа фасцинација со заспаните женски тела, одсутен ум, пасивно тело, што би било она што би ги фасцинирало луѓето, толку и уметниците, толку да се занимаваат со тоа, и сакав затоа јас да прикажувам заспани тела, баш за да ја разработам оваа чудна фасцинација според мене.
just one small, like the most important, like neglected fairy, neglected nature, but also neglected soul, like neglected psyche that takes revenge through different psychological conditions, but the warning comes always through the dream. I mean, it can be a kind advice how to act, but it can also be a very violent command to change something. And then we choose, are we gonna forget about this narrative? Usually it happens, like to suppress it, or we're gonna, yeah, analyze and see. И значи станува директната визуализација, репрезентација на соновите на протагонистите, за разлика од само од елементите кои што користиш сликарство, нели, репрезентации од класичното сликарство. Меѓутоа, начинот на кој што користиш веб камера е многу посебен и интересен и заради тоа филмот доби признание за најдобра камера на Белдокс пред неколку месеци. Предпоставувам дека тоа е позади одлуката на жирито, меѓутоа, она што сега ме интересира е како дојде до идејата, покрај тоа што пандемиските услови секако не овозможува снимања, посебно во периодот во кога се работеше на сонот на Аурора. Меѓутоа, сепак постои еден многу прецизно дефиниран визуелен концепт. Работиш со веб камера, а самата фотографија е многу прецизно компонирана, речиси постојано реферира на визуелната репрезентација на заспаните тела во ренесансното сликарство, јас би кажала. Може ли малку околу визуелниот пристап и начинот на кој што работеше со твоите камермани и камерманки, всушност протагонистите? And now this was a very good introduction into the visual aspect of this film that I would like to discuss with you next. What this film is typical for is its use of a webcam. And you solely exclusively used a webcam to shoot this film to give a direct visual representation of the states of the dreams, of the states of body and mind of the protagonists. But still, this is done in a very artistic, so to say, way. And I assume that's the reason why it was awarded the award for best cinematography at Beldox. And another thing that's important for documentaries is that usually they are the first ones to introduce the new modern techniques and flows because they're inspired directly from real life. So I wanted to ask you, how did you achieve this visual concept? The photography is very precise, and how did you, you're constantly referring to Renaissance paintings when you are dealing with these sleeping bodies. So how did you manage to do it with the help of your cinematographers, which were in fact your protagonists? Well, I don't think that technical aspects, the type of the camera and lens are, I mean, of course, no, I'm not going to break the whole manifest, but it's not what it takes for me to make a suitable image. I'm not saying a good image. What is beautiful for me might not be to someone else, and what works for me might not work for someone else. But for me, the image is the framing. It's the cadrage. This is what is the most important. And then webcams, when we say webcam, we think of talking heads, you know, like people deformed looking at you know, this typical image when you're having a conference call, but you know, if they move around and if you zoom this image, actually it has
a quality of a painting. Like when you zoom, this pixels can become grain, actually, which is very similar to how you, to our impression when we stand in front of the image. And then if you move back, then for me, it works in the same way. So that was but I wouldn't come up with the idea of using a webcam. It was pandemics. I wanted to reach out many people. It was the only way. Also to have this time with each of the protagonists. They were at home. Yeah, so it is a document of a time. And for me, it also memories are documents. That's why I believe this is like something like a hybrid genre, but mainly a documentary film. And yeah, webcam was, and I had the urge to make it, and it was the only way. And then I worked with what is given, because if I would wait, like develop the film and wait for 5 years to get the fundings and use a proper camera and work side by side with a cinematographer, I would never make it. So that's the... Да, претходно беше спомнато всушност дека веб камерата беше единствена опција за авторката, затоа што во тој момент беше пандемијата во икот и не можеше воопшто да се снима на поинаков начин, меѓутоа начинот на кој што е искористена, јас самата мислам дека објективот и самата видот на камерата не се пресудни за квалитетот, за да се добие соодветна, не би рекла прекрасна или најчиста, меѓутоа да се добие соодветна фотографија. Според мене она што е најважно е кадрирањето, начинот на кој што се прават кадрите и заради тоа мислам дека соодветен квалитет може да се постигне со веб камера, и немав друг избор затоа што доколку го развија филмот, па чекав со 5 години да се финансира, не знам ни како ќе излезеше, и на тој начин го добив овој хибриден жанр, дури до некаде би го нарекла, меѓутоа претежно документаристички, во кој што преку таа веб камера, што сите помислуваме на лоша фотографија кога помислуваме на веб камера, меѓутоа ако се направи зум аут, ако гледате од подалеку, добивате една пикселажа што многу потсетува на зрнеста структура на филмот, и мислам дека тоа дава еден, што е многу слично на тие ренесансни слики, и дава еден убав квалитет. Благодарам, Драгана. Дали имаме прашања за Драгана Јовановиќ? Добро, доколку не имаме прашања, јас би го отстапила просторот на колегата Доре, кој што ќе ја води пресконференцијата со Елен Лотман. Ви благодарам на сите. Драгана, фала. Значи, продолжуваме и тоа е финалето. Практички не е според фразата последно како последно, туку според принципот на компетициите, нели? Главна конкуренција и другите две се исто компетитивни. Кратката е за малата златна камера 300 и документарната е за документарните филмови. Значи сега, како што е и најавено, нашата драга гостинка од Естонија, режисерка и кинематограферка Елен Лотман. Јас пријатно се изненадив, иако сум хронолошки во тек, но таа ми кажа дека 4-ти пат е присутна, што нас не радува. Минатата година имаше мастер-клас, претходните години сврзано за Имаго конгресот и има митинг бордот, каде што беше во Имаго бордот, и сега за прв пат во конкуренција во специјалната програма со филмот Sleeping Beast, заспаните зверови, така некако. Just remind us about your visits here. Yes, hi everybody. Yeah, I want to steal the show and really say how much I love this festival. It is such a beautiful, beautiful festival, and I've been here 4 times, and every time I go away, I'm like, I'm coming definitely back. And it feels like a present to be here. And because today there's my birthday, it really is a present. So thank you everybody for coming to my birthday press conference.
Ќе бидам кратка и ќе кажам само колку многу го сакам овој фестивал. 4 пати доаѓам тука и секогаш на заминување си велам мора да се вратам повторно. И ви благодарам на сите што дојдовте тука. Денес ми е, освен што е пресконференција, мене ми е и роден ден, па ова го чувствам како еден вид на подарок, па добре дојдовте на оваа пресконференција и мој роден ден. Symbolically, I was privileged to wait you at the airport with Timo Stalminen. And the story of your film is dealing with the problem, social problem with the people going to work as a so-called, we call them gastarbeiters in the neighboring Finland. And you also said that at the presentation yesterday. Беше чест што ве пречекав на аеродром, па потоа заедно патувавме со Тимо Салминен, кој што е фински кинематографер, а вие вчера на презентацијата кажавте дека овој филм се занимава со еден социјален феномен типичен за Естонија, за гастарбајтерите, како што ние ги викаме, кои што одат да работат по цела недела во соседна Финска, а се од Естонија. Yeah, the film takes place in a very small village in Estonia. Estonia is a small country. It's 1.3 million. You might understand how it feels like to be a small country. So there is a lot of villages that most of the week are empty because all the men are working in Finland on constructions, and children are on their own, and women are left on their own devices to somehow manage during the week. So the film Sleeping Beast, it's a thriller with children in the main cast, and things that start happening in the film turn out to be very, very dark. And the film tries to explore what happens when children are just left on their own devices. Да, филмот е трилер и станува збор за една состојба во Естонија, која што е мала земја, само 1,3 милиони население и веројатно и вие може да си замислите и знаете веќе како е да се живее во мала земја. Се случува во едно мало село, и тоа е едно од повеќето села кои што се речиси празни во текот на неделата, затоа што сите мажи се на работа во градежништво во Финска, а жените се оставени на себе да се снаоѓаат во животот и поради тоа децата се често исто така сами. Значи станува збор за деца, тие се главните актери, тие се главните членови на екипата, филмската екипа, кои ни покажува, работите почнуваат да стануваат мрачни во филмот и ни покажува што се случува кога децата се оставени да живеат сами на себе. Тоа генерално и социјален проблем на самата држава, затоа што во прв план се формално деца во нивните слободни, помалку потенцијално опасни игри, но проблемот е на општеството што не се грижи за тоа да има некаква конзистентна политика, кога веќе родителите, мажите морат да патуваат, како се случува да биде на некој начин и загрозено и семејството. Значи тоа е на некој вид расипување, растурање на семејството, секој има свој свет, децата се без контрола, мајките во зависност од која генерација и кој тип на модни преокупации со самите себе. Таму имаме една убава мајка која е на некој начин и посесивна и така обседната со себе. Како и да е, родителите кои се вратат имаат некои своји ритуали, ловџиски и слично, правење скара. Затоа постепено од наивна детска игра да прерасне во една многу опасна игра, каде што станува збор за расипување на духот на децата, кои се претвораат во своевидни зверови, доаѓаат до степен на тоа да се причинители или да палат, што се вели, таков оган животен, каде што е све прашајна живот и смрт. Where everything is reduced to a matter of life and death. I think children need a certain amount of freedom to grow, but this freedom needs to be supported. So there are two types of situations where things go out of hand. It's whether children are completely on their own or when they are too much under control. Nowadays it tends to be more the other problem, that parents are just helicopter parents. Our story explores maybe a little bit Lord of Flies type of situation, where children are
but the interesting part for me is that the cruelty doesn't come from just somewhere. Actually, it comes from the fact that children are afraid of getting caught. So sometimes the people here who have children might know that children are able to lie and to all kinds of dark things just not to get caught. So sometimes what they concoct is worse than what the original thing was because they are so afraid of getting caught. So this story starts also unraveling when children do something which is a mistake, but then they try to, just not to get caught, but they really don't have a solution to the situation. As a behavior, as a... Yeah. Секако за децата да можат да пораснат, потребна име определена слобода. Меѓутоа, за таа слобода да биде соодветна, треба да биде со поддршка, односно на некој начин контролирана слобода. А мислам дека во денешницата, дека проблеми со растењето на деца настануваат во две состојби. Едната е кога имаат премногу контрола, а другата е кога воопшто немаат контрола и совремието е такво што веројатно почесто е типот кога имаат преголема контрола, родителите премногу ги контролираат децата, тоа е наше секојдневие сега, тоа што го нарекуваме хеликоптер родители. Од друга страна, во овој филм разгледува како може да се изнедри, да се појави таа мрачна природа на децата, на некој начин има сижеј, подсетува на Господарот на мувите. Всушност, оно што го прават децата е прават грешка, меѓутоа потоа за да и тие што се родители веројатно знаат дека децата може да направат многу страшни работи само за да не бидат фатени. Од стравот да не бидат фатени ги тера да направат многу страшни работи и тоа е она што се случува тука. Прават грешка и потоа за да ја заскријат таа грешка навлегуваат во многу пострашни работи. Комплементарно некој вид символика во насловите го имате филмот Демони, Demons, кој говори за некои други типови на демони во коцкањето, но овие демони кај децава прават да се дури толку порасипани од софистицираните типови на родители кои претендираат да се многу фини, а не се практички, а децата ги имитираат. It seems like I have a penchant for dark stories. Гледам ми се допаѓаат помрачни приказни, тоа поголем афинитет имам кон нив. But it's for me, it's not the darkness for the sake of darkness. It is, I think, film has a potential to open up discussions to things that we otherwise don't talk about. And when you face the darkness, then you are open to see the light. So I think also with the situation in the film with the children, we have had screenings where grown-ups say, not possible. I don't believe that children would act like this. And children go like, oh yeah, we believe. So there is darkness in humanity and there is light in humanity. And I believe that film has an obligation to discover both. We cannot hide from the darkness. Мислам дека оно што е важно за Вилем е тоа што има потенцијал со своите филмови да отвара теми за кои што ретко се дискутира. И оно што секогаш не фрапира на дискусиите по снимањето е дека многу често возрастните реагираат на тој начин што велат нема шанса деца да го направат тоа, а меѓутоа самите деца велат како не, можно е. Всушност за да се соочиме, неопходно е да се соочиме со мрачната страна, со мракот, затоа што ако не се соочиме со мракот не можеме да ја видиме ни светлината. And I think it's like with contrast in cinematography. If you want to see light, you have to have shadows. And we are going through some very dark times in Europe right now. But I think the darkness that has opened has really shown some light in humanity. And the story really is about the main character standing up against a group and finding his footing. So light emerges out of the darkness. И всушност и самата камера сама работи на тој принцип, на принципот на контраст, односно за да може да видите светлина, потребно ви е да имате мрак. И всушност и моментално состојбата во Европа е доста мрачна, меѓутоа тој мрак што се појави, ние возможно да видиме некои светли точки кои што претходно можеби не ги забележувавме и тоа му дава можност на главниот лик всушност да се спротистави и да го најде својот став за тоа што има свое посебно мислење од групата. Прашање. I have to apologize because I didn't manage to see the film yesterday. Because I had... Треба по школи да се прикаже. Вчера имаше една група деца, ама треше да ја напунат сват.
Значи, прашањето ми е генерално со какво искуство излеговте од работата со деца, особено на ваков специфичен филм. Низ вашата работа како го извлековте она што вам ви е потребно за да ја постигнете целта како автор? Thank you. It's a very interesting question. It's actually my second feature with children, and I have somehow become a children whisperer as a DP. There was in another film there was a situation where in the script there was written that there are two newborn babies, and one of the babies turns around and grabs the hand of a baby, and I was sure it has to be a VFX shot. It's not possible to shoot it, but then in the morning of the shooting, the producer calls me, a co-producer, and says, Ellen, our VFX budget is done, so you have to get it in camera. I have 3 kids, so I know that newborns have Moreau reflex, which is grabbing reflex, and they have this, when you touch their cheek, they turn their head. So I said, okay, guys, let's put the babies here, let's put the camera, let's set everything, and they did just like this, and then the babies did, and I called the producer, I said, how many thousand euros did I just save with this knowledge? So, Ви благодарам, многу интересно прашање. Сплет на околности на некој начин ова ми е втор всушност играм филм што го снимам со деца и на некој начин јас станав она шептач, оној што разговара со бебиња, затоа што на претходниот филм имаше замислена беше сцена во која што имаме 2 новороденчиња, при што едното го фаќа другото за раката и она што јас предложив, реков ова е невозможно и самата имам 3 деца, реков ова е невозможно, најдобро ќе биде да се направи тоа со дигитална технологија, со обработка, со специјални ефекти. Меѓутоа, на дента на снимањето ми се продуцентот ми кажа дека немаме буџет за тоа, па знаев поради тоа што јас имам деца дека малите бебиња имаат морорефлекс и значи да зграбуваат кога ќе ги допрете и друг рефлекс да се вртат, па потоа ги ставивме, наместивме камерите, ги ставивме бебињата и почнавме да ги допираме од страна и на крај го добивме на посакуваното движење и потоа и се јавив на продуцентот да прашам колку илјади евра сум заштедила со тоа. But I have 2 things that I believe about shooting with children. However horrible the film is, the children have to have fun on the set. So I don't see any possibility of shooting a film where children would suffer. So everything we did with this film was planned around the children. We had a very long rehearsal period where we actually were just playing games with them for 1.5 months. And we had a lot of tricks up our sleeves. So for example, there is one small character. She's 3 years old in the script, and she has to do some scary stuff. So we cast identical twins. So it's a trick I learned in another film that I shot with children. If you have identical twins, you can shoot one on the other side and over the shoulders with the other kid, so they can rest and play while you're shooting. So there are some tricks that I use that I just learned from other films, but Да, мислам дека една многу важна работа кога се станува збор за снимање на филм со деца е без разлика на тоа колку е мрачен и темен филмот, дека децата на снимање мора да се забавуваат. Доколку на децата им е тешко, мислам дека нема никаква етичка смисла да се работи таков филм и заради тоа работевме многу со проби. Поминавме само месец и пол во игри со децата, без на проби со децата, каде што само игравме игри, а имав и други трикови што ги знаев претходно од мојата работа. Например, во сценариото има 3-годишна девојче што е многу младо и таа требаше да направи некои доста мрачни работи и го искористив тој трик што ангажиравме за таа улога идентични близначки. Така што додека снимаше едното дете, другото дете можеше малку да се одмори, да си поигра и така натаму. Yeah, and I think what I learned with this film is cinematography already starts with casting. So we had a very, very long casting period. There is 5-6 children. So how to cast them, how to make sure that they as a group work together, that they're different enough that they don't come into just form one group, because the film explores group dynamics. And what I love about children is that when you shoot with the grown-up actors who are professionals, they are aware of their own goodness. So maybe they do a take, which is fantastic, I'm crying, they come out of it and they're still like high on this. But kids, they just do something that make you cry and then they're gone. They're completely forgotten that they did something and you're like...
И мислам дека самата филмска фотографија започнува со процесот на кастинг и затоа имавме многу долготраен процес на кастинг. Работевме со 6 деца кои што требаше да бидат на некаков начин хомогени, да бидат во група, меѓутоа истовремено и доволно различни за да можат да се издвојуваат од едни други. Самиот филм се занимава со групната динамика, па беше важно како ќе изгледаат тие деца. Исто така, она што е типично за децата е многу интересно да се работи со нив, затоа што кога работите со професионални возрастни актери, знаат колку се добри и ќе навлезат во некоја емоција, ќе изиграат и потоа тешко им е да се симнат, да излезат од таа улога. А со децата ќе направат нешто и за 2 секунди заборавиле, веќе може нешто сосем друго да работите. Дали има друго? Any Слажам. questions? I'm also very sorry. Дека како фестивал не организиравме малку повеќе млада публика од училиштата, од Битола, бидејќи е навистина филм за едукативни потреби, би рекол. Па сакам и да ја прашам Елен како во Естонија или во другите земји каде што беше прикажувано кино репертоар, дали младите луѓе го гледаа филмов, дали се разви некоја дебата во однос на однесувањето на младите и колку тие дадоа некои коментари во однос на она што се прикажува во филмот. Thank you. Very good question. Well, it has received awards that are given by children juries in a couple of festivals. So I believe that this is for this film. It was more important to see that the children are really appreciating the film. In Estonia, it got quite high numbers in cinema, but I feel that it sometimes. This one, and sometimes films with children cast, they fall between the chairs. So this is not a typical children film, it's not a feel-good family film, but it is a family film in the sense that you should go to watch it with the family. And our director was trying to talk about it everywhere, that it should be watched together and it should prompt discussions. So we worked a lot with schools to make sure that when classes come to see the film, there is a discussion about violence afterwards. So so far the film was received very well by children. So with grown-ups, because many people say that I like the film. It's hard to say that I like the film because I hated all the characters and I just wanted to yell because it's quite tense. The film is quite tense, but the goal of the director was to start a discussion about what is possible and what should be done to avoid this. So I believe this was achieved. But there was a group, quite a big group of students in the cinema, so yeah. Ви благодарам, многу добро прашање, па би ви кажала дека овој филм доби доста награди од детски жирија на фестивалите каде што беше прикажуван, што претпоставувам дека значи дека децата се пронашле во тоа и ги заинтересирала темата. Во однос на гледаноста, да, го погледнаа многу деца, меѓутоа филмовите од ваков тип често некако остануваат како малку подзаборавени затоа што не е типичен семеен филм за деца кој што ќе направи да се чувствувате добро, туку е филм во кој што по кој што треба да има дискусија и режисерот постојано го потенцираше тоа дека секогаш кога се прикажуваше во школи, имавме соработка, секогаш кога ќе се прикажува пред млади луѓе, потоа да следи дискусија за насилството, затоа што и тоа целта на филмот. Иначе беше доста добро примен меѓу децата, не би рекла дека баш толку добро беше примен меѓу возрастните, затоа што понекогаш премногу е тензичен и има голема потреба да викаат во потензичните, да се внесува и сака да им се развикаат на децата што играа во филмот. Меѓутоа целта беше да се развие дискусија и верувам дека тоа беше постигнато. Дали има ново прашање? Ако нема, јас се заблагодарувам на нашата драга гостинка од малата, но прекрасна Естонија. Во Талин, главниот град, сум имал прилика да видам на нивниот фестивал, многу познат, Black Nights. Тие имаат можности да го негуваат и нивниот, и балтичкиот, и скандинавскиот, и светскиот филм. И секако дека ние се радуваме и е наша должност да негуваме ваков влюбеник во нашиот фестивал и секако дека ќе очекуваме Елен во нови улоги како кинематограферка, како членка на жири и се што е можно за да може да продолжи да биде да ја негува својата љубов кон браќа Манаки и Битола. Благодарам. Thank you.
Just one more sentence. You mentioned Black Night Film Festival, and I wanted to say about the importance of Manaki Film Festival too, that international well-known festivals carry a big responsibility of bringing its own region films up to international level. And Black Nights Film Festival, which is now A-list festival, has done a lot for Estonian films to travel. And I see that Manaki Festival also carries this responsibility, which is super important. Оно што би го сакала да го додадам за важните филмски фестивали е оно што има должност регионалните филмови да ги пласираат некако пред меѓународната публика. Гледам дека тоа се случува со фестивалот Black Night во Талин, а исто и со Манаки, и навистина тоа е една благородна задача за фестивалите. Благодарам. Thank you. Sorry.